Идната влада не себично ќе даде голема подршка на странските и домашни инвеститори со цел развој на македонската економија, најави денеска од тетово мандатарот Христија Мицкоски. Ние како идна влада имаме намера сите инвеститори да ги поддржуваме на рамноправна основа, и странските и домашните, да се бориме за секое едно ново работно место. Главен интерес и главен фокус на работењето на идната влада ќе представува креирање на нови работни места, на добро платени и нови работни места, понатаму зголемување на извозот, зголемување на бруто домашниот производ. За најавата за поскопување на струјата, Мицкоски состав. Ние веднаш по формирањето на владата ќе седнеме, ќе ги видиме законските можности кои што ни стојат на располагање, ќе ги поканиме експертите на една дебата и дискусија за враќање на цената на електричната енергија, односно да разгледаме можности и дури за намалување. Имаме план. На премиерската заклетва, Мицкоски нема да ја употреби придавката Северна. Тоа што сум го кажал дека во моите изјави, во моите говори, дека никогаш нема да ја користам придавката, повторно гледате и во денешната изјава, тоа е така и ќе биде војнина, бидејќи тоа е моје елементарно човеково право. Но тоа не важи за новоформираниот владин кабинет. Законите, вели Мицкоски, мора да се почитуваат. Како влада мораме да ги почитуваме законите и уставот, променете деловникот за работа во парламентот минатата година како резултат на Жан Моне процесот и како резултат на тие промени, а тоа е правно обврзувачки акт.